Криминално-корупцијските скандали се секојдневија за владата на ВМРО ДПМН. Се отвори нов корупцијски скандал по признанието на Владимир Дил Ориентит Пешевски, дека се уште е директор во компанија од Кипар. Пешевски го криел овој факт. Не ја пријавил компанијата во анкетниот лист, а директорската позиција ја криел и во неговата биографија. Спротивно на законот за спречување на судир на интереси и законските регулативи. Сега Владимир Пешевски е патен жив и наместо неуспешно се правда треба да одговори. Зошто парите од хонорари за консултантски услуги оделе преку офшор компанија на Кипар? Колка ви приходи и колку данок платил за тие приходи во Македонија? Што криел Пешевски години наназад од јавноста? Пешевски пееше патриотски песни. Едно име имаме. На митинг на ВМРО ДПМН, ама не му било проблем на Кипар да е запишан под референцата фирм. Ете колку е провиден лажниот патриотизам на корумпираниот врв на ВМРО ДПМН. Кај членови на Советот беа констатирани судири на интереси поради извршување на две функции истовремено, запратеници беа поведувани неосновани постапки, ама за Владимир Дил Ориентит Пешевски, антикорупцијска комисија молчи. Државната комисија за спречување на корупцијата е должна да ја објави изјавата на Пешевски за судир на интереси и да отвори предмет. Воспротивно, членовите на Државната комисија за спречување на корупцијата се сторители на кривично дело и ќе одговараат пред правдата. Нов корупцијски скандал е уште една потврда дека на Македонија е потребно враќање на правото и правната држава. Аболицијата мора да биде поништена целосно. Секој кој што го прекршил законот мора да одговара и ќе одговара. Благодарам, поверете прашање. Што ќе биде поратома на политички диалог? Кој е ставот на СДС? Што рече Хангел? Дали сте на третишка влада или експерта влада? Пошто Заев каже дека не го сака експерта влада. Што ќе биде поратома? За криза, што криза да. Сите еднострани действија превземени од криминалната коалиција ВМРО ДПМН и ДУИ до сега си ги погазија. И еднострано преземените действија за погребување на договорот од Пржино и со така во близки дни на те го погазат. Кажавме и во текот на вчерашниот ден на едностраните одлуки, едностраното сценарио на криминалната коалиција на ВМРО, ДПМН и ДУИ предвидуваше носење на меѓу другото и новие закони кои што беа во текот на вчерашниот ден, на кои што Патриотичката група на Социјалдемократска сојуз не учествуваше. Тој закон е спротивно на она што беше договорено претходно, тој закон е спротивно на упознавањето од Венецијанската комисија. Едноставно, тие луѓе нема да може да избегат од вистината, тие луѓе нема да може да се сокријат од фактите, тие луѓе нема да може да се сокријат од правдата. За секое злодело што го сториле, без оглед на законите, вклучително и законот за бомбите, ќе одговараат. Ќе продолжите со објавување на бомбите или не? Имавте одговор од текот на вчерашниот ден на тоа прашање. Кажавме дека во текот на вчерашниот ден дека за сите понатамошни активности на Социјалдемократскиот сојуз и Патриотичката група ќе бидат одржани состаноци на органите на нашите тела и ќе бидат заземени ставови. Имаше соопштение во текот на вчерашниот ден за текот на средбата. Сите напори на нашите пријатели од меѓународната заедница за надминување на тешката политичка и општествена криза на Република Македонија се добро дојдени и ние целосно сме посветени на изнаоѓање на решение на оваа криза. Основниот услов или еден од основните услови се уште не е исполнет. Аболицијата мора да биде тотална, не сме да биде селективна. Криминалното раководство на ВМРО ДПМН не може да се крие за криминалните одлуки за аболиција на Ѓорги Иванов. Овие луѓе се криминалци и треба да одговараат пред законите. Кога ќе се
игнорира. Кажавме и во текот на вчерашниот ден и денеска едностраните одлуки до сега неколку пати се ги имаат погазено и ќе ги погазат и повторно. Алиби и гранката еден за друг со цел да се ги сокријат меѓу седните криминални активности нема да ни помогне. Имате одговор во текот на вчерашната пресконференција на тоа прашање.